Што се однесува до второто ваше прашање, апсолутно можам да кажам дека владината коалиција е стабилна. Пратеникот Антонио Милошовски е член на извршниот комитет на партијата. Тој е дел од мојот најблизок периметар. Јас соработката со Антонио Милошовски ја оценувам на највисоко ниво. Тоа е додадена вредност и во рамките на пратеничката група, и во рамките на партијата со своето искуство. Министерот Игор Филков знам со какви проблеми се соочи, знам каква состојба затекна во Министерството за правда. Континуирано на дневна основа, можам да кажам, се координираме и соработуваме во делот на реформите, кои што се многу важни, посебно во секторот правда. Но она што можев да го заклучам, а убеден сум дека сето ова ќе застане на овие два лични ставови, е дека секој има право на лош ден, па така да јас мислам дека тој лош ден и за едниот и за другиот заврши. Така, премиере, во контекст на ова прашање, има ли проблеми со коалицијата на Тарабари? Не, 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 немам такво чувство дека има, напротив, имаме исклучително квалитетна соработка. Граѓаните да бидат сигурни, владата е стабилна, повеќе од две третини, неофицијално, официјално 78 пратеника ја поддржуваат оваа влада. Граѓаните, според она што го гледам од анкетите, даваат поддршка. Огромно е позитивното мислење дека и Македонија се движи во позитивна насока и тоа представува за нас инспирација да продолжиме и понатаму да се движиме и да работиме.